Само со вакцинација против епидемија на ситни сипаници, но и други заболувања што може да се спречат со имунизација. Во Скопје, Куманово и Прилеп, вакцинацијата за ситни сипаници падната е до 60%, соопштуваат здравствените власти. Но и во други градови, опаѓа бројот на вакцинирани деца од ситна сипаница. Оваа недела ќе се прават анализи во здравствените домови. Колку деца се вакцинирани, соопшти министерот Филипче на Европската недела на имунизација. Да активираме кампањи, да ја подигнеме свеста и на населението и на здравствените работници за бенефитите од вакцинацијата, понатаму да воведеме нови вакцини во календарот и календарот да го осовремениме со воведување, заменување на старите со нови вакцини. Антивакциналните кампањи се темелат на псеудонаука, на трудови кои што се докажа дека не се вистинити. Имаме обврска да се вакцинираме самите и да ги вакцинираме нашите деца. Вакцината е најдобрата инвестиција со човекот може да направи за своето здравје. За психијатарот Мири Бошковска нема ниту едно истражување дека вакцината за ситни сипаници предизвикува аутизам. Таа објаснува дека вакцинацијата е многу опадната, а бројот на деца со состојба на аутизам и понатака расте. И многу често спонтано знаат да кажат дека нивното дете не е вакцинирано и тоа можам да кажам кај повеќе од половина на случаевите кои што ги имам во праксата, значи да детето манифестира спектар на промени во однесувањето со аутистични симптоми. Во соседна Србија има прогласена епидемија од морбили. 5000 луѓе се заболени од ситни сипаници, а од компликации од сипаниците починаа 19 луѓе, меѓу кои и деца. Во Македонија засега нема евидентирано ситни сипаници. Последните заболени беа во септември минатата година во општина Гази Баба. Од 2018 година календарот ќе се прошири со две нови вакцини за заштита од пневмонии и ротастомачниот вирус.